Партиски избори за ТВ-21 велат дека се водат преговори меѓу ВМРО-ДПМН и Вреди за новата влада. Изворите велат дека Вреди ќе добие 30% од власта, вклучително и позицијата председател на Собранието, иако такво нешто се уште не е дефинирано. Според изворите, двајцата можни кандидати од Вреди за оваа функција се председателот Африм Гаши и Халил Снопче од Алијанса за албанците, Крилото на Таравари. Покрај поделбата на одговорностите, неофицијално се дознава дека меѓу двете коалиции се разговарала и идејата дека за случаите кои се сметаат за монтирани случаи кај албанците, како што се случаите Алфа и Монструм, како барање на Вреди, и случајот 27 април како барање на ВМРО, да се најде законско решение осудените да бидат ослободени. За сето ова испративме прашања до двете партии, и до Вреди и до ВМРО-ДПМНЕ, но не добивме потврда од ниту една од нив. Што се однесува до министерствата, се очекува двете работни групи да зборуваат на вториот состанок, кој ќе се одржи во наредните денови. Последната средба се одржа вчера во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Ова беше прва средба на ниво на работни групи. На средбата, како што соопштија двата табора, била истакната потребата од задржување на програмските определби, да се внимава на договорените принципи, силната динамика на евроинтеграциите и бескомпромисната борба против корупцијата. Најавија и дека за ресорите ќе се разговара на редните денови. Првиот човек на ВМРО-ДПМНЕ е Христијан Мицковски. Рече дека средбата се одвивала во вистинска насока. Притоа додавајќи дека заедно со Вреди ќе имаат за цел да консолидираат две третини во собранието, поточно 80 пратеници.